Македонија вчера го одработи последниот официјален тренинг пред вечерашната пресметка со Данска од првиот бараш дуел за пласман на светското првенство. Селекторот Гоце Седловски и капетенот Енис Барди истакнаа дека Македонија влегува во сериозен предизвик, но и со јасна верба во сопствените квалитети и тимскиот дух. Седловски истакна дека имаме шанси да се бориме за место на светското првенство и тоа е мотив што ја обединува целата држава. За Данска посочи дека се работи за квалитетна репрезентација, но додава дека Македонија овде е со причина. Во тимот гледа енергија, концентрација и желба, иако недостасуваат одредени фудбалери, но тоа не го менува пристапот на репрезентацијата за вечерашниот меч со Данска. Седловски истакна дека фокусот е на нашата игра, додавајќи дека детали може да го одлучат победникот. Седловски испрати благодарност до навивачите за поддршката која вечера ќе има Македонија на преполниот паркен. Капетенот на репрезентацијата Енис Барди потенцираше дека добро се подготвиле за овој меч, дека сите детали се анализирани и свесни дека играат против квалитетен тим, но надополни дека и Македонија има свои квалитети и адути за овој бараш дуел. Од претходните натпревари извлечени се важни лекции и тоа помогнало да се подобриме како тим, вели Барди. Поддршката на навивачите е важна, а Барди истакна дека ќе дадат сѐ од себе да ја направат Македонија да биде горда. Натпреварот меѓу Данска и Македонија стартува од 20 часот и 45 минути.